Завршија археолошките истражувања на локалитетот Боров дол во близина на родовишкото село Дамјан. На местото каде што рудникот Бучим треба да започне со експлоатација на бакарна руда, археолозите од Штип и Струмица ја открија најстарата рударска населба во Источна Македонија. Пронајдени се 15-тина римски монети, кои потекнуваат од 2 до 6 век, како и други артефакти, кои укажуваат за континуирано живење на овие простори. Откако археолозите целосно ги истражија локалитетите Бојковци и Тополничка река, се префрлија на локалитетот Пилав Тепе, каде се откриени 4 локалитети, кои потекнуваат од праисторија па се до среден век. Нова локација се наоѓаат многу значени локалитети кои што уште од порано се регистрирани како локалитети кои што се од праисторијата па до средниот век. Карактеристични се два локалитети, кои што едниот од хелеништичкиот период и еден од железнодобскиот период, кои што мислеме дека ќе дадат голем допринос во археолошката слика на овој регион. Истражувањата по трасата на новиот пат Штип Радовеш чинат околу 6 милиони денари и се финансирани од јавното предпријатие за државни патишта, додека искупувањата на локалитетот Боров дол чинат 11,5 милиони денари и целосно се финансирани од рудникот Бучим. Согласно Законот за културно наследство, истражените локалитети ќе бидат потрупани. Овие локалитети ќе бидат офатени со градежните работи и ќе бидат трајно покриени и нема да може да се истражува, па затоа според методологијата ние сме обврзани во офатот на градежната парцела и на градежните делови, само во тој дел да се истражува. Па според наодите и според значајноста, потоа ќе следуваат можеби поголеми и други археолошки истражувања, меѓутоа овој дел што ќе се истражува и што е опфатен со градежните работи ќе биде трајно покриен. Според планот, искупувањата на трасата Штип-Радовиш треба да завршат кон крајот на август.